За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите тава Македонија. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Месото го сечкаме на коцки. Парчињата месо ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Ги промешуваме. Шампињоните ги сечкаме на парчиња. Во тенџере на оган со загреано масло ги пржиме парчињата месо. Сувите пиперки ги сечкаме на парчиња. Откако месото ќе се запржи, во тенџерето ги додаваме и сечканиот кромид и мешаниот зачин. Наросуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Ги додаваме парчињата везени пиперки. Промешуваме. Налеваме 100 милилитри вода. Го затвораме тенџерето со капак и оставаме содржината да се динста. Потоа во тенџерето ги додаваме парчињата шампињони и зрната пченка. Промешуваме. Го покриваме тенџерето со капак. Откако и овие состојки ќе се издинстаат, содржината од тенџерето ја претураме во керамичка тава за печење. Во тавата ја нанесуваме киселата павлака. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 220 степени. Од тавата Македонија ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со листови влашици. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 80 минути. Добар апетит!